Струшката спортска сала „Нико Нестор“, во која вежбаат илјадници ученици и шест спортски клубови, е темпирана бомба. Никој не води грижа за објектот кој е стар скоро половина век и се распаѓа. Прозорците се искршени, кровот прокиснува на сите страни. Секој тренинг или натпревар се одржува под голем ризик и без рефлектори, бидејќи лесно може да настрадаат од струен удар или пожар. Никој не знае во каква состојба е електричната инсталација. Тренерите и претседателите на клубови отворено кажуваат дека и струјата сами ја поправале. Ја овде сум веќе 20 години и полошо не било од овој моментот што е сега. Ако збориме за детали, најголем проблем ни е моментално подлога, која е стара, ја мислам, и близу 40 години, која е испукана на многу места, разделена на цепови, плута која е под нејзе доле е изеена, уништена. Второ, имаме проблем големи со покривот, кога се силни дождови, капит можда и на 20, на 30 на места во теренот. И истиот тој дожд ни прави проблем и низ ходници, соблекувални, ама таму е друга приказна. Поради неплатен долг кон Евана, своевремено била исклучена струјата во салата. Застрашувачка е информацијата дека во едни такви услови секој клуб обезбедил приклучок со сопствен струјомер и пред секој тренинг ги менувале сатовите на струјомерот преку склопка. Корисниците на салата проблемот го лоцираат во тоа што наводно не се знаело кој стопанисува со објектот. Бидејќи јас стопанисуваше спортски со таа сала, и уште мислам дека званично, само тие се блокирани. Кај е проблемот? Што е? Ние се мачиме, се бориме да воспитаме, да одрастиме, да социјализираме деца, да ги тргнеме од улица и од лоши пороци. А во какви услови работаме? Значи, при појаки дождови почнува да врни, се тресиме дали ќе мораме да бараме некој друго чаре, дали трошкови да екипи гостински. Извори за Алфа брифираат дека спортската сала „Нико Нестор“ взаемно ја стопанисуваат Сојузот на спортови Струга и истоименото средно училиште, во кое учат 1500 деца. Раководството на Сојузот не одржало нити едно годишно собрание, нити дало отчет за финансиското работење. Дел од членовите на управниот одбор тврдат дека не ни знаеле дека се членови на тоа тело. За ова се обидовме да стапиме во контакт со директорката на „Нико Нестор“, но таа била на службено патување, а челниците на Сојузот на спортови Струга не успеавме да ги добиеме. Родителите подготвуваат петиција до општината и надлежните институции. Објектот, велат, наликува на кочанската дискотека во која загинаа 60 млади луѓе.